Никаква Северна, само Република Македонија. Четири внучиња, три близначиња, у Германија се 4 години. Тешко ли е за еден дедо да ги гледа? Е, како? Со ова го завршивме првиот дел од програмата. Сега ги поканувам присутните. Тоа е. Тоа е. Тешко е. Тешко е многу. Со солзи во очите и носталгија по најблиските што се далеку, граѓаните на Штип и годинава го одбележаа Денот на независноста, 8 септември. На централниот настан во градот пред нашите камери испратија искрени пораки да има повеќе можности во Македонија, а нивните деца да се вратат од странство. Со желба за подобра иднина и обединети во одбележувањето, штипјани со достоинство се потсетија на значењето на овој ден. За 6 години ја уништија Македонија целата. Овие што ја уништија Македонија нема живот да видат, е. Нема, гледај, треба услови да створиш за да се вратат тие надвор. Е, старите сами кој гледа, ќе оди, ќе оди, ќе си умре. Што ќе гледа, што? Кој ќе го гледа? Дека дојде ќерка ми од Германија мене да ме гледа. Готово, заминав јас. На оној свет. Па тешко е, како не е тешко? И тоа многу тешко е. И гледам, ама на екран. И на компјутер. Е, тоа не е исто, точно е тоа. Честит празник, не е тоа, е. Горди Македонци и патриоти се оние кои што заминаа од државата, додаваат граѓаните. Велат пасошот не сакаат да го променат, па неколку години сѐ уште не се враќаат. Ја имам син у странство, па неќе да дојде тука да му го сменат пасошот. Не, не доаѓам, вика. Ќе ми го земат пасошот, вика. Ќе биде Северна Македонија. Чист Македонец е тој. Да, само Македонија. Македонија, па ние сме Македонци. Инаку на 8 септември 1991 година, граѓаните со убедливо мнозинство се изјаснија за самостојна и суверена држава. Со речиси 96% за беше донесена една од најважните одлуки во поновата македонска историја. Тивко, достоинство и демократски беше поставен темелот на современата македонска државност. Тогашниот претседател Киро Глигоров беше клучната фигура во процесот на оформувањето и меѓународното признавање на државата.